Најстарата жена во светот моментално има 115 години. Британката Етел Катерхам, која има 115 години, е прогласена за најстарата личност на светот. Катерхам е родена во 1909 година и е последната преживеана поданичка на кралот Едвард VII, а воедно и најстарата Британка во историјата. Таа сега е најстарата личност на светот, откако претходната носителка на рекордот, бразилската калуѓерка Ина Канабаро Лукас, почина на 30 април на 116 годишна возраст. Катерхам, која живее во дом за стари лица во Литовер, Сари, Англија, минатата година изјави дека го прави она што го сака и никогаш не се расправа со никого, кога ја прашале што придонело за нејзината долговечност. Таа е родена во Шиптон Белинџер, Хемпшир, Англија, на 21 август 1909 година. Катерхам е првата Британка која ја доби титулата најстара личност на светот, откако 114 годишната Ана Вилиамс го држеше рекордот во 1987 година. Џон Тинисвуд од Саутпорт, Ланкшир, Англија, беше најстариот маж на светот, сѐ додека не почина на 112 години во ноември минатата година.